Во рамки на дводневната обука за јакнење на капацитетите на локалната група за застапување на ромската заедница во општина Кочани, учесниците се вклучија во суштинска дебата и стекнување вештини во делот на застапувањето, како и диференцијација на термините лобирање, застапување, активизам, влијание на политики, јакнење на свест и слично. Сме тука на првата дводневна обука за јакнење на капацитети на локалната група за застапување. Денеска ќе работиме на темата застапување, основи на застапувањето и анализа на групи на интерес. Ова е битен сегмент затоа што во процес на застапување локалната група со која што ние работиме и со која што ќе продолжиме да работиме во иднина, треба да ги има овие познавања и треба да знае како да застапува. Со оглед на тоа дека работиме на 5 краткорочни акцијски планови и дека ќе делуваме во 5 области кои се приоритет за ромската заедница, тоа значи дека оваа група ќе треба соодветно да се обучува за да знае како треба да пристапи на локалните проблеми, како треба да пристапи во комуникацијата со локалните власти и како треба да ги идентификува правилно проблемите за да можат исти да се пренесат до надлежните институции за решавање. Ова е исто така активност во рамките на проектот за јакнати граѓански организации, основа за видливи резултати во ромската заедница, финансиран од Европската унија и имплементиран од ЦРМ Скопје. Ова е серија на активности кои што во текот на овој месец ќе продолжиме. Утре продолжуваме со вториот ден, така да очекувам дека учесниците ќе ги стекнат соодветните знаења и вештини. Вториот ден од обуката активистите направија првична анализа за идентификување на прашањето за застапување, начините за собирање на податоци и други активности. За спроведените обуки и очекуваните резултати од изјавата на Мустафа Саидов, представник на ЦРЗ Светла иднина. Продолжуваме со вториот ден од првата дводневна обука, значи продолжуваме на темата за застапување и анализа на засегнати страни. Целта е да ја зајакнеме локалната група за застапување, за да имат солидни вештини, знаења, како да застапуваат, како да го одредат прашањето, како да знаат да креираат коалиции, како да се здружуваат, како да го прошират прашањето, како да знаат да направат анализа на интерес и серија други работи, се со цел да извршат промена согласно предметот кој го застапуваат. Значи, тука имаме луѓе од ромската заедница, имаме луѓе од општина Кочани, имаме луѓе од други институции, имаме представници од граѓански организации и сите тие заедно на еден начин третираме различни проблеми и како тие заеднички интегрирано можат да се спојат и во нивни заеднички интерес да изнајдат проблем кој што понатаму ќе го застапуваат и нели ќе направат одредена промена во општеството. Очекувам дека после оваа обука од тука ќе излезат значително повеќе подготвени, така и обуката интерактивно насочена. Сите 2 дена работиме повеќе со вежби, помалку со предавања и очекувам дека тие од тука ќе излезат прилично подготвени и ќе формираме една група која што ќе има капацитет, да застапува, да се појави пред локалните надлежни институции и да знае, да бара и да придонесува кон решавање на проблемите во заедницата. Инаку во рамки на агендата, експертот обучувач Зоран Биковски одговори на прашањата зошто е потребно застапувањето, кои се начините на застапување, кои се очекуваните резултати од аспект на тоа што ќе се промени, а беа организирани и работни групи кои работеа вежби за начините на собирање податоци, како и анализа на прашањето за застапување. Во завршниот дел од обуката извршена е анализа на засегнатите страни и мапирање на процесот на носењето одлуки.